Обвинителката лаже, а јас сум невин, изјави денеска на четвртото по ред рочиште во Основниот суд во Штип Денис Асанов, обвинет за убиството на 79-годишната Борјанка Николова, откако обвинителката Александра Здравкова Стојанова му го предочи неговиот исказ пред обвинителството. Нема врска страдата со моето, па со ова е лажа, најголема лажа што се прави. Само тоа стои, Потоа го закопа во дворот. Лаж. Спротивно на ова, во својот исказ пред судот, обвинетиот тврдеше дека ова дело го сториле двајца за него непознати лица, кои во критичната ноќ му влегле во домот, го врзале за дрво и му ставиле црна кеса на глава. За време на својот исказ, судењето беше прекинато на десетина минути, поради, како што рече обвинетиот, бришејќи ги солзите дека не може да продолжи. Претходно на денешната јавна расправа пред судот исказ даде и вештото лице професор доктор Златко Јакевски од Институтот за судска медицина во Скопје, презентирајќи го извештајот од обдукцијата на телото на убиената Борјанка Николова. Врз основа на овие скршувања на ребрата, доколку не се пружи итна медицинска помош, Доколку не се пружи итна медицинска помош, може да дојде до нарушување на процесот на дишење и настапување на смртен исход. Завршните зборови се закажени за 21-ви овој месец, со почеток во 10 часот и 30 минути.